Kako ste veći, perčinja, dobro dojdovte, evo nova epizoda, odgajte, ja sam Andrej, ja sam da prozođim, odgajte što zastanav me. Znači, rekav me, evo, prethodnata epizoda, kako vidime što nije sljedna misija i ni se javi the truth, eve kako izgledaše toa. A se ja? Se ja kje mi zvoni nekoj za misija? Ajde. Hey, Carl, dude, now I got the little mama you're after. But be careful, man, people are listening to us. I got a little green village up in the hills, come and get it. Oh. Oh, man, I don't know you, prank caller. The truth. Ета е новата мисија. И сега, без одолговлекување, влагаме во колата на Каталина, што ни ја остаја очигледно, и идеме кај truth, што е тука, ама нели ке скратиме бидејки. Затоа е ова видео. Йо, зашто е ова на пат тука? А? Шо е со... Здраво, идеш у Сан Фиеро. Идам, бе, брат. Идам. И јас со Сан Фиеро? Тоест не, јас овјел Лос, кај оти идам? Што е ова, бро? Ао? Си одиме од село? Стварно? Што прави овој ме медитира? Одлично. Опа. Три. What the fuck's that noise? Хеликоптерче. Oh man, narcs, you fucking rat. Не бе, не сум пријавил ја ништо, не. Don't put that on me. You don't want to deal with Tenpenny. Oh. What's all this? Calm, brother. Што? Дали е flame? Дали е flamethrower? We gotta torch those fields. I only hope Kaya can forgive us. Абе, ако палиме... Йоу! А, ке дојде хеликоптер, треба да уништиме докази. Одлично. Епа пали, брат. Еве гидат. Пали. Пали, што е ова што сте садале тука, бе, брат? Зашто го горите, бе, брат? Патлиджани се? Или не се патлиджани? Што е ова, бе, брат? Страшно, види што правиме, бе, брат. Па ја ќе ги изгорам први вака што ми се тука и ако после треба да се вратиме, ако не се шири оганот сам, онда ќе ги догорам и другите. Гледам дека изгледа така ќе треба, али еве пробувам. Одлично. Ај само не се запалиме ние. Зашто ми се тресе цела слика, брат? Дека валјда не дека сум ја мирисал. Сум ги мирисал патлиджани, бе. Валјда не ради тоа. Зашто се тресе цела слика? Аха. I don't feel too good, добро. Ради тоа е. Одлично. Ако. Знаму, интересен факт, у GTA 4 имаше еден крак, ама не беше добар крак за играта. И... Пошто не беше добар, вака почнуваше се тресе цела слика. Па после барав друг крак и тој беше боле. И на тоа ме подсети се ова. Не се сеќавам дека се тресело овако Сан Андреас. Иако ја знам мисијава, значи сум бил до тука. И сега мислам дека ова е последно од целото, така? После идем у Сан Фиеро. Така се вика мисијата. Еве запаливме све, уште некој коцкички има на мапа. Тан, побрзо. Иде пандура. Што иде тоа? Побрзо. Гори. Чао пријатно. Ајде уште вие. Ако, треси си се сликичка, нема проблем. И тоа и све. Тоа е тоа. Валјда не беше овој вистината, стариов. Додуша, ние вистината не ни го видовме. Овој ли е тој? Чекај. Ако ми дае базука, ќе урлам. Леле, славно ми дае! Леле. Окей. Со задоволство. Леле.
Леле, леле, колко пука, добре, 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 брат. Леле, ги обожавам експлозиви у Сан Андреас, жими се. Ова шо ми се върти уште? Чекай да тръгнем от мапа. Брат, као ке возам бе, брат? Види бе, брат, као се тресе бе, види. Дай бе, ке ми се сплоши стварно. Нека се тръгне. Отлично. Отлично. Сега каде? Чека да видам патишта, пошто ништо не му игра обележано. Леле, стварно идеме у Сан Фиоро. Оу! Новград! Видео ке се вика, или у Новград сме, или у Сан Фиоро, нешто тоа. Идеме, идеме! Тука треба. Тоа е тоа, напуштаме. Напуштаме бе, брат. Абе, напуштаме. Селото, напуштаме. Чао. Ау! Хуу, Сан Фиоро, не знам дали е боли од Лос Сантос, дали не. Али ке го дознаеме, валјда, сеја. Ми се допаѓа шарава на комбево, жим ми се. Ама жин, што е ова бе, брат? Брррм. Оде трамвајчиња има? Така? Абе, убав град и овој, види го. Се гради уште. Дан, дан, дан. Па и ова го имам кита петка. Уу, тука! Добро, памта ми ова. Здраво. Одлично. Одлично. Тоа е тоа, CJ. Зашто имам CJ? Зашто имам мисија CJ, да сейвнеме, жити се. Пам, не на првото, на второто сакам. Окей, не бладам, имаме мисија CJ, нешто сам со себе ќе правиме. Цвету коси. Одлично. Ајде да видиме шо ово. Ей, сите, ефе, се... Шо? Шо? За кој... I must be the biggest fucking idiot in the whole fucking world. Holmes, checker, be checker, checker. Easy. At least we're alive. Carl, friend, fellow traveler, relax, man. Ако ја дал кукела, шо? Well, I'm sorry I'm fucking up your vibe, old man, but I can't wait to get my hands on that mute and your bitch ass cousin. My cousin? Oh. You're going to diss my familia? Checker, checker. CJ Smirisa. My bad, man. I'm just pissed for all of us. I mean, look, we in a strange place. We got shit to our name. And for what? I try to make something work, this garage, and it ain't even a garage. Then make it into a garage. Oh, that's a great idea, sis. Won't you shut up? You know what, Carl? You are a fucking idiot. Your whole life you wanted something for nothing. Now you've got something and you don't know what to do with it. We'll make it good enough. We'll help, right? We got your back, CJ. Come on, stop tripping, man. Both of you. Whoa, man, the energy here is fantastic. Дај бе, старецов, нека се тргне негде, жити се. Ајде, ајде, а? All right. But how am I find some good mechanics to work up in here, man? Ој, сака гаража да напре, CJ. Come with me, friend. They're good people, I swear it. Добро. Man, I'm about to ride with this fool again. Тоа е судбина. Ајде, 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 да, ајде, механичари за гаражава да најдеме, добро. Уджи у ауто, влагаме во ауто, бе брат. Бе брат. Абе, со сите се дружи овој. Ајде. Кај е ова? Кажи ми дека е добро, близко е. Е, pain spray, имаме тука. И... Као ке отидеме... Немој да се превртиме близ? Одлично. Одлично. А зашто Сан Фиоро целко градот, брат, се затворени патишта овоно? Здраво. Абе, ако на бензиска. Немој да мавне, мислам, експлодираат овие. Здраво. Ако сакаш да застанеш, брат. А треба да искочам. А да активирам сирена! Мислиш да свирнам? Јоу! Механичару! Абе! Абе... Одлично! Леле, бра... Джетро! Добро, Джетро! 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 West of here. Hey, you sick? No, the government is, but that's a long story.
Odlično. Sedeme u bolnicu. Ovo je kje ne pomogne, idem za garažata, dobro. Važi. Ajde u bolnicata. A bi ubav grad bil San Fierro, be brat. Pošto pomalce go znam, valjda. Od Los Santos. I zdravo. San Fierro Medical Center. A što pravda to nije? Cover your faces. Think about a yellow rubber duck. You tripping again. Što? A ovo je koja? Okay, I've seen enough. Let's go see if we can find Wayne. He's working a hot tub van at the tram terminal in Kings. Come on, dude, what's all that about? Što beše? Why? Do you know what a subdermal neurophone is? A what? Exactly. Sometimes it's best to stay in the dark, kid. A, bez vin. Yo, zdrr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 
panic attack? Dude, Dwayne, man, how the hot dog business? Odlično. Kjez, šo... Totally shit. Why? What's happening? Šo je ovo? Šo sobirame u kolabe, brat? Koji luge gdje sobirame? Jethro's in. How about you? Yeah, cool, man. I've got like some shit to take care of first, though. So, you tell me where you guys are gonna be at, and I'll meet you dudes there. The garage is on the waste grounds in Doherty. Dobro, dobro, se dogovorim. Kje došel, kak je možel, sobra cela bandera, bravo. Cop station downtown. What? You watch your mind. Zašto ideme kaj policiji? Ajde, odlično, ideme. Šo pravime, be, brat, posle tu vam je bolnica, pa policija, pa šeteč. Ah! Ovde? Dobro. Jeve, smo i tuka. Lele, kakvi mu se oči, što je ova, be, brat? You know the drill. Don't look interested in anything. Picture a pak ovo je. Ball in your mind. Pak ovo je li? Okay, we're good to go. Where to next, spacehead? There's an electronics guy I've had dealings with. Goes by the name of Zero. Abe, ako z... He's a supercomputer with a paperclip. He's got his own shop. Look, what's going on? Ako kompjuterčijata se vika Zero, ja da se vikam One, be, brat, pošto binarni broj, hehehe. Odlično. Zero. Kaj si be, Zero? Še malce Zoro? Ajde, Zero. Ajde, nula si ti. Ti si nula, brat. Ja barem su Maiden, ti si nula. Što je sa igrava? Ajde, Zero, ne znam to kao kje ne pomogne sa garažama, ajde, Zero. Ajde, Zero, be, brat. Ajde, be, Zero, be, brat. Nula, be, brat. Te množat sa Zero, be, brat. Be, zašto se vikaš Zero, be, brat? Znaš li koliko možete zajbavat za Zero, be, brat? Ama, ajde, go. Lele, stvarno ko kompjuter džija, čekaj. Oj, Zero. Evo malce da ne napraviš one. Sviram. Ajde, Zero. Leave me alone, Berkeley. This is stalking. Abe, ako leta dronče, helikopterče. Home, James. A helikopterče, okej, gostaj tuga? Ili kao leta sa nas? Gost nema. Kaj si bez Zero? Da, otvaram garažu. A, za elektroniki. Abe. Abe. Odlično. Eve mi je garažata. Vlagame. Pravete. A week of hard work and we'll transform this place. Hey, Caesar, come over here. What's up, B? Caesar, this Jethro, Dwayne and Zero. Zero. Dude. Salutations, my sibling. Odlično. Let's get to work. Hey, Carl, look. I think I found a way for us to get paid. I ain't going to no college to study no accounting. No, idiot, property. Decorating ain't exactly my thing either. No, property development. Look, you buy a dump like this, fix it up, and sell it. Or better yet, you turn the property into a business. The snowball gets bigger. I don't know, sis. This all sound big time to me. Look, Carl, this place is gonna get on its feet, and when it does, we are gonna have money. If you wanna make something of yourself, you gotta let your money work for you. Abizavini. Look, I wouldn't even know where to start. Look, you two concentrate on the garage and let me work the property thing, okay? Aba, ako si počne na biznis. Baby girl right there, Holmes. Man, you chose her, I'm stuck with her. Aba, ako si... I šo sa CJ misi kijame? Da, be, si rabotime za nas, si se unapreduvame. De? E pa, ne znam, ajde, vtora misija, CJ, 5-5-5 po... Šo vrtime, 5-5-5? Šo, 5-5-5? It's fucked up. I can honestly say I wish you was here.
Coil whip. Great. Now you got the present for that friend of mine, right? You know, the one trying to get me and old Officer Pulaski into trouble? Huh? Yeah. Coil whip? Why don't you put that up in his car and give Weetip a call? Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch. I don't give a fuck if he kills you, me, my brother. Oh. Street cats don't call no cops. Carl, he's a DA. Oh, yeah? Well, where I go find him? He's at the Van Cobb Hotel in the financial. Oh, nah, sure. А кой е вишо ми се яви? Само това ме интересира. Некои от полицайци, бе? DA, а? DA, айде, значи е лош. Здраво, приятел. Чао, приятел. Ми треба твоята кола, защо треба да возам. Далеко е местово. Ти благодарам. Имам оружие за да го... Тоест не нещо во кола, треба му ставам или да му вземам. Не знам, како не си изкрши моја кола, не знам, ама добро. Odlično. Ajde da vidim kaj ovoj. Jo, zdravo! Tuka sme. Dobro. Go odneso fo vojna misija mjesto jas. Odlično. Aha. Aha. A, dobro, dobro. A, ovoj treba... Ovoj treba go pratam do garaži da go ubijam. Dobro. Ajde, prijatel. Cepaj. Само биди брз, жити се. И треба да се уверам дека нема никој. А, оваа гаража. Нема проблем. Тука да губиам? Абе, ја ќе губиам, ама немам оружје. Јам базука, брат. What? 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 Што се деси, не знам, ја багнав цела игра. Али... Ово е... Униформа, дали ќе бидеме така облечен? Yes! Yes, yes, yes. Здраво, здраво, здраво. Многу ми е мило, али јас сум во црвена облека и затоа сум среќен. Пошо ми е омилена боја. Па-па-ра-па-па. Здраво, пријателчиња. Е, вакви миси, веќе сакамо. Е, веќе нешто интересно. Здраво. Јас сум... Да, новиот сум ја. Ја сум новиот работен тука, да. Аха. Аха. Добро, валјда разбрав. Треба се овој да го... Фатам. Аха. Треба да му влезам во кола. Во таа плавата што влезе тој. Плава Мерита. Она да не е тоа. Изгледа ова. Ама ова е бабичка бе, брат. Ова е Мерита? Не беше ова ваква колата, мислам дека. Не, не, ова е бабичка. Ја треба да, да чекам следна кола. Мислам дека треба да чекам следна количка. Лали лули, лали лули, лали лули. Ово, мислам дека ова е таа. Ајде да видам дали е Мерита? Каже ми дека е Мерита? Па да, бе! Одлично. Одлично. Аааа, јас се правам возач тука и взимам ствари у кола. Одлично. Феноменално. Ми се допаѓа... Леле, колка ова е месечинана? Ми се допаѓа мисијава. Ајде да не ја удриме колава, бидејќи сигурно не треба да удриме. Малце ја закачев, ама нема везе. Чекај, па ова е мојата гаража. А? А тоа е тоа? Или сега ќе ја враќам? Или тоа беше тоа? Да, да, ќе ја враќам, ја реков. И сега треба до паркингот, леле, немаме време. Брзо, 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 брзо. Безпрекорен, да. Да, безпрекорен. Ја реков дека не треба да мавнем, иначе полицајцот ќе примети. Еве, пробувам да... Да го плукнав мониторот. Пробувам да не ја мавнам колава. Молим те, немој. Жити се. Пополека возам. Пополека. Најпополека што можам. Паркире го на означеното паркинг место. Нема проблем. Паркирано. И тоа перфектно. На. Се треба се јавам на некој. На пандуре. На. Одлично. Мисија совршено комплетирана. Опа.
Ако со скок. Hello, this wee tip. I seen something highly suspicious. You should come check out. На полиција им врт. Абе. Ако ги наместив. Тоест ако го наместив, извини. Do you know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron. Aha. Shut up! You find anything back there? Neither. Found anything? He's got half of Mexico in here. Must be 2 tons of Mary here. Ooh. But I've never seen. How could it be? Hell of a defense you got there, buddy. Wow. CJ, zašto ovako go namesti prijatel od be, brat? Obe CJ be. Jao. Opasene. The cash is leaving Los Santos again. Lele, nemoj, nekam takvi side misiji, sakam glavni ve da gi završam, ti blagodaram. Ideme pak kaj CJ, odnosno kaj nas. Neko je zvoni, alo? Bra. Yeah, what? Sorry, Carl, are you busy? Zero? No, Zero? Good to hear from you. What's up? Zdravo. Disaster. My landlord is selling the shop. I'll have nowhere to live and no safe haven from Berkeley. I'm looking to invest in some property at the moment. Oh. Maybe I'll swing by. I ke mu pomogne meni je na Zero? Daj da save me samo. Sa kaj idem, kaj Zero ili kaj... ne. Ajde ušte jedna kaj siđe i slednata epizoda kje prodolžime so Zero. Zdravo, rušenje. Uš, ok, ruši me, brad. Pa. Hey, homies. What up, Carl? What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you? What? The assholes keep saying shit to me. Who said this to you? The construction workers up that hill. I'ma fuck them up. Nah, hold up. I got this. Oh. I need to go teach him a little respect, huh? Oh. Yeah. I've been thinking about getting me some new land anyway. Oh. Ha! Сеаким некој некој ја навредувал нашата сестра. Сеаким кажеме бе брат. Абе сеаким кажеме. Абе не се секирај. Сеак одлично. Треба да уништиме да убиеме. Одлично. Ајде им кажеме малце со кого си имаат работа. Здраво. Ми треба булдожер, ми имам базука брат, ќе заврши работа. Мислам ја ќе земам булдожерче, ама ако дуде. Еве булдожерче. А зашто грми брат? Зашто врни гр... Као треба да го уништамо? Овие сака да ме тепат. Добро. Како да го... Леле куку светка. Као да го уништамо ова? Се праши со стрелки? Да. А така ли? Е добро де. Не е проблем ли е? Брабао. Чекај да ви кажам јасно вас. А овој нема да експлодира? И овој сигурно ќе експлодира, него гори. Веќе пред експлодира. Е па другите брат со... Кажи го. А или ова не ми ни треба експлозив. А треба да гудирам. А, добро. Еве. Аха. Чекај. Ајде уште ова. Брау. Ајде и она. Брау. И уште едно. Со експлозив. Ама ќе пукне булдожеров бе брат. Те молам немој да експлодираш. Што реков пред 2 секунди? А ја уствари не треба да ги експлодирам овие бе. Сеа сватив. Требало да сум пазел да не ги допрам експлозивите. Ја па со нив. Браво Марко. Лепреска, грмење сеа магла. Шо е со времево? Хвала здравје да имате. Окей. Уште едно. Брагао. На. Е, овој мочка се. Чекај да му кажеме са. Што мочкал. Здраво. Ти ги нема градбите. Как... А? Не, нешто. Дали? Дали бе ќе го бетонирам? Дали ќе го бутнам тоалетот? Во дупка и ќе го бетонирам. Одлично. Добар начин на убивање. Епа, кога зборите така за сестра ми, мислам дека тоа вие. Чекај, пријателче, ти што си у ВЦ-то? Е, сеа, бегајте зашто имам базука.
Бегајте зашто имам, а немам базука, пошто цркнав, одлично. Чао и на базуката. Полека, полека, полека. Пред дупкава да паркирам. Паркиран сум, брат. Е, конечно. Са испушти му го. Избетонире го, леле, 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 леле. Леле. О, одлично. Му се посра со... Ова, камионов. Окей. Okay. Тоа би било тоа и за ова епизода од GTA San Andreas. Страшно што се случуваше. Доколку ви се допадна, не заборавајте ставите лайк, доколку не дислайк, ја немам друго што повеќе да кажам. Така да поздрав за вас, се него, а ние се гледаме во наредното видео. Чао, цецу, цецу, цецуру, цуру, бома. Yeah.